Слепите и слабовидни лица кои се членови на Меѓуопштинското здружение од Кочани ја организираа традиционалната празнична средба по повод Петровден. За разлика од претходните години, оваа година одбележувањето на празникот беше поскромно поради трагедијата што му се случи на Кочани. Освен меѓусебното дружење, членовите ги одмерија и знаењата во шаховската игра. Според претседателот на Здружението на слепи и слабовидни од Кочани, Тоши Илиев, основната цел на ваквите среќавања е размена на искуства и јакнење на меѓусебната соработка и пријателство. И овде заедно во една пријателска атмосфера имавме можност да одиграме некоја партија шах. Оние кои се занимаваат со тој спорт. Имавме прилика да научиме нешто и од претседателот на Сојузот, кој е еден од подобрите шахисти во Македонија, и така во една пријателска и мирна атмосфера достоинствено го одбележуваме овој празник. На празничната средба во Кочани членовите на Здружението ги посети и претседателот на Националниот сојуз на слепи на Македонија, Жарко Селкоски, кој упати препорака за локалната самоуправа да им помогне во решавањето на просторното прашање на лицата кои имаат проблеми со видот. Би сакал и да искористам прилика да упатам и сочувство до сите погинати млади животи од таа трагедија што се случи. Верувам дека никогаш повеќе Господ нема да ни даде такви трагедии, а на повредените би посакал што побрзо оздравување и да се вратат во секојдневниот живот. Ние како Сојуз секогаш сме излегувале во пресрет и сме помагале на Здружението у Кочани, кое што е едно од поактивните, мора да кажеме, бидејќи учествуваат у сите активности што ги организира и Националниот сојуз на државно ниво и на меѓународен план, како што спомнавме, и така натака. Исто би сакал и да упатам еден апел до градоначалникот моментално и, нели, се ближат и локални избори, бидејќи имаме и проблем со просториите у моментот, би сакал да ги замолам градските власти, значи општината, да изнајдат можност и простор за да можеме непречено да работиме како здружение кое што, значи, згрижува над 100 членови у Кочани и околината тука. Околу 2400 членови има Националниот сојуз на слепи на Македонија, кои членуваат во 18 здруженија во градовите во државата. Меѓуопштинското здружение од Кочани пак брои околу 120 членови. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.